Не постои ниту еден случај на вадење органи и не постојат киднапирања, тврди министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Наодите од судска медицина покажале дека во последните случаи се работи за самоубиства, а на ниту едно тело не му недостасуваат органи. Спасовски најостро ги демантираше шпекулациите и апелираше до медиумите да не шират паника и да ја почитуваат приватноста на семејствата на лицата кои си го одзеле животот. Со вакви лаги и дезинформации се наштетува и на општеството и на граѓаните на кои навистина им е потребна помош. Ниту има случаи на киднапирање, ниту пак на лицата што во последните неколку случаи си го одземаа животот, им недостигале органи. Тоа го потврди и судска медицина. Во Северна Македонија нема ниту еден случај на убиство поради вадење на органи. Апелирам граѓаните да бидат спокојни и да не наседнуваат на ваквите лаги. Спасовски беше прашан и за исчезнатиот Пинета Секондо, но не даде детален одговор на јавноста со образложение дека може да наштети на истрагата. Прочита и неколку препораки кои граѓаните треба да ги следат во случај да исчезне блиско лице. Министерот нагласи дека успешноста во пронаоѓањето на исчезнатите изнесува 95% и демантираше дека бројот на исчезнати се зголемува, иако во табелата се забележуваат флуктуации кога станува збор за исчезнатите лица. Според статистиката, од 2014 до 2018 исчезнале вкупно 2008 лица, а биле пронајдени 1876. Најмногу исчезнати лица се пријавени во 2014 и 2017 година, а најмалку во 2016. Лани исчезнале 370 лица.